За мене ова навистина исклучително важен момент што се случува денеска во Обштина Центар со еден материјал кој што во принцип навистина им недостига на институциите денеска во Република Македонија и со гордост можеме да кажеме дека Обштина Центар е меѓу првите која што излегува со ваков материјал. Транспарентноста која што ја ветивме на самиот почеток кога дојдовме како раководство, советници, воопшто оваа гарнитура во Обштина Центар, можам да кажам, иако се надевам нема да звучи нескромно, дека се покажува во целиот овој период и промоцијата денешна на овој многу битен материјал, социјалната карта во Обштина Центар го потврдува сето тоа. И ова е прв пат во историјата на Обштина Центар да имаме ваков документ кој што навистина многу е потребен и за граѓаните, но и за нас да знаеме во кој правец да ги насочиме нашите идни активности. Овој стратешки, јас би го нарекол стратешки документ, е документ кој што ги представува актуелните и социоекономски и демографски карактеристики и специфики на нашата општина. За жал, можеме да кажеме дека во оваа ситуација која Македонија нема извршено попис на национално ниво, права редкост представува еден ваков материјал, но ние моравме да пристапиме кон реализација на еден ваков проект, затоа што, како што кажав, и тоа како е потребен. Сакам да упатам благодарност до Центарот на Заедницата на Обштина Центар, односно до Фондацијата Отворено Обштество, затоа што без нив овој материјал немаше да биде денеска пред нас. Анализите кои што произлегуваат од самата социјална карта зборува и за карактеристиките од аспект на социјална заштита, детска заштита и така натаму, потоа здравственото осигурување, инвалидското осигурување, домувањето, работната, пазарот на трудот, потоа и образованието во нашата држава. Да не должам, како што кажав на самиот почеток, овие материјали ни служат нас сега во општината да ги идентификуваме потребите на граѓаните и врз основа на тие потреби да ги насочиме нашите напори во планирањето на идните активности кои што ќе донесат, се разбира, ќе донесат до на ниво кое што сите сакаме до кое да дојдеме, а тоа е да овозможиме на граѓаните во нашата општина навистина да може да живеат што е можно по-квалитетно и тие проекти да не доближат до таа цел.